Гласот Македонија. Зборува Гласот Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Гласот Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Уште една мартовска емисија, но затоа пак сите знаеме дека по стариот календар или према јулијанскиот календар на 14 март се редат по нашите македонски обичаи мартинките. Посебно голема радост е кај дечињата. А ние, верувам, и во нашава вечерашна емисија ќе направиме да биде нешто интересно за сите вас, а посебно со приказни за дечињата. Но најпрво, како и по обичај, со една убава македонска песна. Драги дечиња, повторно со вас е вашата тетка Драгица. И вечерва имам за вас една специјална приказна. Па да ја чуеме. Чичко Стамен, покрај тоа што бил прочуен како многу итар човек, бил прочуен и како добар ковач. Во својата ковачница имал тројца калфи, што му помагале во работата. Чичко Стамен на секого од нив му давал плата. Но на едниот му плакел 3 дукати неделно, на вториот 5, а на третиот најмногу. Му давал дури 8 дукати.
Еден ден, се побуниле калфите што примале помала плата. Зошто, бре, мајсторе? Јас имам најмала плата, а? Прашал едниот калфа. А јас? А? Зошто пак јас имам малку поголема плата од неговата, а помала од неголемата? Чичко Стамен ништо не одговорил. Се насмевнал и си продолжил со работата. Од тој ден поминало подолго време. Калфите заборавиле на оно што го прашале мајсторот. Еден понеделник, Чичко Стамен дошол малку порано во работилницата. Земал едно парче метал и го загреал во огнот, а потоа го оставил на земи. Кога дошле калфите на работа, најнапред го викнал калфата што имал најмала плата. Додај ми го парчево, му рекол. Калфата, без многу да размислува, се фатил за вжештеното парче. Во истиот миг офнул од болка. Ај, добро е, мајсторе. Зошто, бре, не ми кажа дека парчево е вжештено? Го прашал. Чичко Стамен ништо не му одговорил. Потоа го викнал калфата што имал малку поголема плата од првиот. Додај ми го парчево, му рекол. Калфата сега малку се помислил, се обзрнал околу себе си. Погледнал во клештите, одмамал со главата и се наведнал над жештеното парче. Но само што го фатил со раката и тој офнал од болка како првиот. Па се изгорва! Тогаш Чичко Стамен го викнал третиот калфа, што имал најголема плата. Ајде, додај ми го парчево, му рекол. Калфата застанал над парчето, се помислил малку, а потоа земал едно чанче вода и го историл врз вжештениот метал. Тој почнал да чрчори, да чрчори, да чрчори. Калфата го оставил чанчето, ги изел ковачките клешти и го кренал парчето. Чичко Стамен тогаш им се обратил на калфите. Видовте ли зошто тој има најголема плата од сите? Им рекол. Калфите засрамено ги наведнале главите. И од тогаш никогаш повеќе не се побуниле за платите. Тоа беше поучната приказна за вас, драги дечиња, поголема плата, помала плата. Инаку ја позајмивме од слушникнига.мк. А сега што посакувам? Да бидете добри, како и секогаш, но истовремено и да ви пожелам добра ноќ. Samo da nam stihovi, mama da li ne brzaj, se uspe se malečka, čeka neka pomina. Usta ne len godini, Nikola, Nikola, nešto čudno mi se slučuva, što je to? Чисто ме погледне, чудно сум застрамена, вредна го сум спунета. Без него осамена, Никола, Никола, нешто чудно ми се случува, што е то знае мајка ми, е мама не подучува. Никола, Никола, тоа значи дека расте ме, дека вргуќе пора. Oh,
Помогнете ја радиопрограмата Гласа на Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки и слично, да продолжи да се емитува и понатаму, а и да биде дел од вас, почитувани слушатели. Емисијата на Гласа на Македонија, што е во недела на радио, можете да ја слушате и на YouTube, ако отворите на Voice of Macedonia, каде можете да кликнете на subscribe. Со тоа ја помагате и самата радиопрограма, а истовремено е и бесплатно. Фирмата Неден Тим Рил Истейт, специјалисти за продавање или купување на куќи, дека е тоа така, докажува нивната успешна 15 годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но и специјалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Затоа, за реновирање, лисинг, купување или продавање на неподвижен имот, препуштете го тоа на Неден Тимот, телефонирајте уште денес до Васко Недановски на 647-333-9628 или 905-877-8262. Дали сакате да купите ауто, да лисате од марката на Volkswagen или пак ви треба поправка на вашата кола или пак некој дел? Тука меѓу вас е нашиот сонародник Васил Кајчевски со телефон 416-725-6335. Квалитетот на колата од марката Volkswagen е познат и загарантиран из целиот свет, а со тоа и квалитетниот и за полна цена сервис, што ви го нуди нашиот сонародник Васил Кајчевски. Доволно е да го завртите телефонот 416-725-6335 и побарајте го Васил Кајчевски. Yeah.
Од богатата ризница на градот Охрид, вечерва повторно ќе ве запознаеме со уште 4 цркви во истиот град. Свети Ѓорѓија, македонски православен храм во градот Охрид, поточно црквата се наоѓа во источниот или горниот дел на градот на крајот на населбите Расадник и Горна Влашка Мала во близината на градската обшта болница и кружниот тек на патот кој води кон селото Велгошти и во правец на Битола. Црквата е изградена во 1834 година, а камбанаријата е изградена во 1950 година. Делот фреско живописот е од тој период во природбински стил, додека наосот или бродот на црквата е фреско живописен од Ѓорѓи Крстевски од Охрид, а олтарот е живописан од Драган Ристевски од Охрид. Покрај црквата во 20. век од западната и јужната страна изградени се затворени тремови. На јужната страна покрај тремот во 1984-85 година изградена е крстилница со фреско живопис од уметникот Драган Ристевски. Во дворното место на црквата изградени се канцелари за свештениците и народна трпезарија за 200 луѓе, која се употребува и за одржување на веронаука и за настава за изучување на странски јазици и слично. Изградена е во 1990 година и осветена од страна на митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. Продолжуваме со уште една црква во Охрид. Света Великомаченица Варвара, македонски православен храм, кој се наоѓа во срцето на стариот дел на градот Охрид, веднаш до влезот на античкиот театар на главната улица Илиндинска, која води кон горна порта на Самојловата тврдина. Изградена е во 1965 година. На самото место постоело камарче во кое стоела иконата на Света Маченица Варвара, во кое што и денес постои на северниот зид. После уривањето на придружните објекти и демонтирањето на иконостасот на црквата Свети Јован Канео, истиот е монтиран во ова црква, а иконите се сместени внатре во црквата со цел да се заштитат. Опријаќе, што си толку замислено, крај езеро, бестено шеташ, кажи дали некој чекаш, или срце некој ти открадна. Teško da go zaboraviš ili srce nekoj ti otkradna. Teško da go zaboraviš. Samo jedno leto, ljubav si.
tebe samo jedno, jedno je to. Zamina, kraj vodite, ne ostavi, da me vaša spomenite, srce težak, ne se prišat, samo dojdi mi me vrati, mi se čekam, čekam, kraj je zero, samo dojdi mi me, vrati mi se, čekam, čekam, kraj je zero. Црквата Свети Никола Гиракомија е црква во Охрид. Храмот е граден од кршен камен во долните партии, додека горните партии се дзидани од Делкан Бигор во Варов Малтер. Во основа е трикорабна базилика, каде централниот брод е засводен со три слепи куполи, а јужниот и северниот кораб се полуцилиндрично засводени. Сводовите не се дзидани, туку на дрвена конструкција, на дрвени летви е поставен тенок слој варов малтер, над кој е изведен живопис. Невообичаено и необјасниво е сознанието дека храмот во 19. век и се до денешни дни не е целосно живописан. Со сликање на овој храм најверојатно е започнат во 60-тите години од 19. век, односно кога дичозографот доаѓа во Охрид. Особено внимание заслужува живописот во сводовите на северниот и на јужниот кораб и трите слепи куполи, бидејќи тоа е дело на најпродуктивниот зограф од 19. век во Македонија, Дичо Крстев од село Тресонче. Сликаните партии на фреско декорација во олтарниот простор, кои се со послаб квалитет, се дело на фреско живописци од Опеница Охридско. Внатрешноста на храмот го краси сликан иконостас, кој го изработил мајстор и зограф дичозографот во 30. октомври 1862 година. Успение на Пресвета Богородица, позната како Света Богородица Каменско, македонски православен храм во градот Охрид. Ова црква се наоѓа во строгиот центар на градот Охрид, во стариот дел на градот, над стариот чинар и фонтаната во чаршијата. Во дворот на црквата се наоѓа гробот на Дебарско-Кичевскиот митрополит Антоний. Црквата изобилува со прекрасен фреско живопис, како и со два сводови на кои се насликани Пресвета Богородица и Исус Христос во централна положба. Исто така, во црквата постои раскошен резбан иконостас. Не е познато кој мајстор го правил иконостасот, но се предпоставува дека станува збор за мијачки мајстор. Според конструкцијата, иконостасот е поделен на пет хоризонтални полиња. Се смета дека црквата е изградена и живописана во 17. век, а била проширена во 1832 година, што како година стои врежано над влезната порта во дворот на црквата. Црквата била живописана уште два пати, првиот пат од познатиот и прочуен зограф Дичо Зограф во 1863 година и вториот пат во 1924 година. Оваа црква е централна парохиска црква на втората Охридска парохија.
Фреско живописот и иконите на иконостасот се дело на познатиот македонски зограф Дичо Зограф, изработени во 1863 година. Во 1991 година изградена е административна зграда. Во септември и октомври 2002 година од страна на Заводот за заштита на спомениците на културата и Народен музеј Охрид извршено е чистење и конзервација на фреско живописот. На 28 мај 2004 година завршено е фреско живописувањето на западната страна на црквата, која не беше живописана. На 15 јуни 2004 година завршено е поплочувањето на подот со мермер гранит, а во месец декември 2006 година извршено е проширување во дворот под кого се направени магазини и негово партерно уредување. Ете тоа беа уште 4 нови цркви во градот Охрид. We'll be right back.
пред да одиме со крајот на нашата вечерашна емисија, кликнете на subscribe. Со тоа ја поддржувате и радиопрограмата Глас од Македонија. Последните минути и овој пат да ги искористиме со песна од мојата поезија. Ако зборот е оружјето подковано од нас и за нас, тогаш стегни го со обрачот, за да не оди горе-долу, ваму-таму. Стегни го цврсто зборот со обрачот, за да вечно те чува. Простете, не може.
srce čuka na makedonski. Moknete za navek, naši od jazik e makedonski. Moknete za navek, naši od jazik e makedonski. Naši od jazik e makedonski. Did you know that the Voice of Macedonia has been producing its radio show for 53 years and is the longest running radio program in the diaspora? And now we have extended our programming to reach listeners all around the world so that everyone everywhere can enjoy our curated programs on YouTube. Hit like, share, and subscribe and leave us a comment. Се наближуват и последните минути и од ова наше петочно издание на Глас од Македонија. Се надевам дека и овој пат се разонодувавте со песната и зборот македонски. Благодарејќи ви за вашето ценето внимание, слушајте не в недела од 6 часот на вечер на брановата должина 101.3 FM, како и идниот петок од 8 часот на вечер на YouTube. Вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и пријатен викенд.